Споредено со истиот период минатата година, бројот на баратели на минимална социјална парична помош е двојно зголемен, констатираат вработените во Општинскиот центар за социјални работи. Оваа очекувана реакција по губењето на работните места на мнозинство граѓани од Штип. Центарот за труд и социјална политика е првата дестинација на која се обраќаат лицата кои се затекнати со беспарица. Колкава е бројката на лицата кои за последните 6 месеци го изгубиле своето работно место, засега не прецизираат од Општинскиот завод за вработување, чии врати во целост се затворени за невработените лица и останатите посетители. Сите оние активни баратели на работа немаат должност секој месец да се пријавуваат во Заводот за вработување. Ова е пораката јасно испишана на влезната врата на оваа институција. Поради можност од ширење на заразата со ковид-19 по наредба на соодветното министерство, од Заводот за вработување нагласуваат дека никој од активните баратели на работа нема да биде санкциониран доколку не доаѓа и не се пријавува редовно како невработен. Центарот за социјални грижи ги прифаќа сите невработени и право на гарантирана минимална парична помош може да оствари домаќинство во кое на некој член му е завршен работниот однос спогодбено. Ова, впрочем, стои и во најновата уредба со законска сила, со која се амортизираат строгите правила и се отвараат поголеми можности за користење на парични средства.